Почитувани гледачи, посакувам добре дојде во најновото второ издание за оваа работна седмица на контактната емисија Очи во очи заедно со мен Огнен Јанески, во кое ќе разговараме за извештајот кој што го даде и внатрешната контрола на Министерство за внатрешни работи, односно внатрешна контрола и професионални стандарди при МВР, за тоа дека акцијата во Куманово, односно во Кумановското диво населје, била оправдана и правилна. Ке разговараме повеќе околу извештајот, но дури откако ќе го преследиме прилогот на колешката Галена Николовска, прилог кој што требаше премиерно да се емитува во дневникот во 17 часот, но поради тоа што веќе е готов како производ, може да го погледнеме токму сега во ова издание на Очи во очи. Полициската акција во Кумановската дива населба, каде пред еден месец загинаа 8 полицајци, а повеќе од 30 беа повредени, била правилно спроведена, информираат од секторот за внатрешна контрола во МВР. Во разбивањето на терористичката група, полицијата успеала со минимални жртви да ја постигне максималната цел, тоест одбивање на нападот и неутрализирање на групацијата, стои во извештајот со детали од акцијата. Единствениот пропуст кој се наведува во соопштението е бегството на еден од апсините, зашто полицајците кои го чувале ќе сноселе дисциплинска одговорност. Акцијата е спроведена согласно детално изготвен план и анекси на планот, реализиран преку посебен штаб формиран за командување и координирање на акцијата на терен. Од страна на припадниците на специјалните единици етапно систематски биле совладувани позициите на криминално-терористичката група се до нивно конечно неутрализирање. И Косовската разузнавачка агенција ја завршила истрагата за инцидентите во Куманово и според извештајот констатирано било дека немало пропусти од нивна страна. Во меѓувреме, Косовската РТВ Дукагини објави телефонски разговор за кој тврдат дека е меѓу агент и убиениот Мирсат Ндрецај, алијас командант НАТО, кој на Фейсбук ја презеде одговорноста за Гошинце. Како што пишува РТВ Дукагини, Ндрецај и Бег Гризај се сомневале дека биле издадени токму од агентот со кој биле во контакт. Македонската агенција за разузнавање пак не соопштува детали, освен минато неделното соопштение во кое стои дека од разузнавачите било направено рано предупредување за намерите на водачите на терористичката структура, нивните капацитети, логистички бази и курс на акцијата на непријателот, како и дека ќе бара кривична одговорност за откривањето на идентитетот на вработен во агенцијата. Така, колегата Александар Пешев во својот прилог во дневникот во 17 часот зборува токму за староновите апели за транспарентна истрага на инцидентот во Куманово. Во неговиот прилог се вели истрагата за инцидентот во Македонија е важна како за процесите во земјата, така и за регионот, изјави словенечкиот председател Борут Пахор на самитот Брдо Бриони, кој се одржува во Будва. Тоа што се случи е недопустливо, вели српскиот председател Томислав Николич, застрашува фактот што еден таков злостор повремено се нарекува урбана герила. Може лесно да се предпостави какви обвинувања би имало, а исто така и акции против некои други чинители и за дела од далеку помало значење, додава Николич. Еден месец по судирот на вооружени лица во македонската полиција во Кумановското диво населје, осамнаа повиците на дел на меѓународната заедница во главно за спроведување независна истрага. Шефот на албанската дипломатија Дитмир Бушати минатиот месец побара меѓународна истрага за настаните, а речиси идентичен апел испрати неговиот косовски колега Хашим Тачи. Со апел за темелна и транспарентна истрага за текот на настаните при операцијата на полициските сили во Куманово, се огласи и германскиот министер за надворешни работи Франк Валтер Штајнмајер. Врските на така наречените терористи со македонските безбедносни служби, како и бројот на загинати, се само дел од спорните прашања околу престрелката кои се актуализираат дома, во странските и во медиумите од регионот. Дали се слушаме со некого? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. А нешто разрав по темата, кој што преку телефон ве слушам, господин Јовнен. Да, ве слушам, зборувајте. Што да се каже за ова веќе? Јасно и гласно и од страна на македонските власти, и од страна на косовските власти, а посебно и од регионот, па и од Европа. Тоа, ја мислам дека тука е режен случај, кој што знаеме веќе со месеци наназад, денови наназад. Актуелна е ситуацијата во Република Македонија. Па ништо позначајно не е во Косово.
Така да. Дали вие се согласувате со забелешката на внатрешната контрола на МВР дека акцијата во Куманово била оправдана и дека била правилна? А, видете вака се. Со еден збор ја не знам намерата и договорот паричен што бил со луѓето кои што дошле од Косово. Ја апсолутно тоа не го оправдувам. Добро. Ја би сакал таков договор да немало, пошто и немало потреба да има. Баш во такво население. Пошто се ја најново дознам дека еве човек во таа близина, таа вечер имал свадба, па после на пат се јавува како дошле, што дошле, па место весел, па и така натаму. Значи, апсолутно граѓаните кои што биле тамо, тие ништо не знаеле за таа ситуација. А можело да биде уште по-катастрофално. Уште по-катастрофално. И ако сметам МВР дека успешно и ова вака онака, ја тука не се согласувам, а и жалостно да не заврши успешно. Ако влегле со некоја намера, меѓутим, ја не верувам лична нивна намера, него интерес на парата и интерес на властите на Република Македонија. Моје мислење е тоа, па сега, кој како сака нека го мисли, оти таквото население тамо кај што живе и е направена таа материјална сета. Сите кажуваат и ми кажуваат, ја не сум бил во тоа население, меѓутим, од прилика, можам да предпоставувам со какви... Добро. Тоа е голема глупост што влегле тамо и ги навеле тие платеници тамо. Тие биле платеници, не биле... Ајде да оставиме простор за другите гледачи. Ви благодарам вам за јавувањето. Дали имаме некој друг на другата линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па што да се каже? Ова ми е као продолжеток на бомбите на Заев. Значи, вистина е дека имало прислушкување, меѓутоа не прислушкување од странски служби, наше прислушкување. Ова е след на ситуација кои продолжуваат уште нешто. Големите македонски патриоти сакаат да го скарат македонското населението, државјаните на Македонија со другите идентитети. Ја бар тоа така го сваќам. На онолкав мал простор да се изведе таква една акција, значи тоа е добро смислено, добро координирано и тука работеле и сите електронски помагала кои што денеска ги има модерната електроника. Благодарам многу. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи по извршените проверки утврдил дека акцијата на полицијата во Кумановската дивонаселба или дивонаселје според мештаните била извршена според утврден план, дека преземените дејства се основани, оправдани и правилни, како и дека приведувањето на лицата во акцијата било согласно законските норми. Во случајот со бегството на еден од приведените, секторот констатирал непрофесионалност кај полициските службеници, кои го чувале и најавено е покренување дисциплински постапки. Во врска со спроведената полициска акција на 9 и на 10 мај, во Кумановското дивонаселје, секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди при МВР, согласно законските надлежности, извршил целосен увид и проверка по однос на основаноста, оправданоста и правилноста на употребата на огнено оружје и употребата на средства за прислиба, како и по однос на задржување лица во полициската станица, вклучувајќи го и случајот на бегство на едно од лицата лишени од слобода. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Епа, како прво и прво вака, внатрешната контрола на ВМР, на МВР. Добро. Акцијата во диво населје било оправдана и правилна. Може било оправдана, меѓутоа правилна не. Зошто? Како прво и прво имаме 14 загинати од таа страна, на крајот излегува дека се 10, дори некој не знаеше ни да број, или ги изброј, па ги прикажа како
помалце, без разлика. Тука е партиска работа, а кај службите за МВР 8. Замислете, тие служби од МВР имале и поддршка од хеликоптерска поддршка, поддршка од воздух. Значи, тука е веќе нешто симптоматично. Очигледно дека МВР, луѓето од МВР, што ја воделе ова работа, ако ја воделе професионално, ако не била намешталка, била дилетанти, аматери, луѓе кои што врска немат, не знат ни тенгало да врзат, а не да пукнат од пиштол. Значи, такви луѓе. 8 луѓе да ни загинат со хеликоптерска поддршка, тоа е нешто премногу. Значи, ова е неуспех на нашата одбрана, значи не можеме едно парче земја, која што е 2-3 километри големо, квадратни мислам, не можеме ни тоа да го одбраниме. Не знам кај ќе тераме понатаму. Зошто се фалиме со тегири, со лавои, со мајмуни, со шот, ја знам, не знам какви таму волци, едно друго, со... А, се изведуват паради, појашиња се јазват, по 300 чуда се јазват и крајот тие луѓе едноставно не може да ни ја бранат државата од некој, од некој кој што се полуписмени. Добро. Да речам за таа работа. Добро. Да ти, нас може секој ден да не тепа. Кој што ќе стигне, тој може да не тепа. А ништо чудно, ништо чудно. Ајде само да скратим, ајде. Ова работа да е нарочна, нарочито изведена, за да се заташкат некои глупости кои што ги прави владата во последно, не во последно време, току цело време, дури едно влада. Добро, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг? Да, добар ден. Ве слушам, добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да прашам, толку остри, толку научни политичари имаме од сите страни, од двете партии. Како може да се окривуваат луѓе што се борат тамо со фамилијата? Зашто населението цивилно не е загинато тамо, ако е било ненамерно? Сакате да ни се врне 2001 година, како што не веруваат за Танушиц, исто така. Зашто е вара омраза меѓу луѓето? Зашто вака се праве? Ако беше мор, точно на некои политичари можда е, ама да оде да се слика со учека и да оде да ме учи, онда ми кажува јас да учам албански, слушайте го само Сердарот. Прочитете го, мислам дека се го прочитали Огне. Они се случуваат само од нас, македонците, лично. Таква омрзовна да е правят и малите деца да се мразат. Мислам, не вие. Не вие, политичарите. И сакам едно само да ви кажам. Може ли да ме... Да, да, ајде. Некаде да ви кажам. Слушам една гледачка, не е важно. Од Прилеп, изборе. Јубришта за мароци, вакви, вакви, клюка, зборе. Треба да ги стопирате тие таквите. Мислам, малку култура треба. У тие ВМРовци има луѓе со професии, со... како што имају СС, така има. Како што не не рачуват овци. Треба прво културата граѓанска, не е за ник. Само има граѓани, тука има човечи. Мислам, тоа е толку ниско и се стара да биде председател на држава. Мислам, треба малку култура. Ние сме повозрастни, ви беле сме од се по нешто. Добро. И малку треба да има да ги стопирате тие, да не вредят. Такви примери, такви примери како што дадовте, немало, затоа не била ни прекината. Доколку имало навреди, сигурно ќе била прекината. Точно, Лукаш е Збореч. И друго едно сакам да ви кажам. Хајде. Јас ќе ја нагласам лично. Оливера Трајковска. Ја слушам со ова имаше Врчковски со некој кој друг беше и вика Македонија сега стана септичка јама. Проверите го тоа и видите. Јас немам ништо со тоа, господјо. Јас знам дека немате вие, да. само да укажам. Тоа може слободно да се јавите во редакција и да реагирате доколку сметате дека треба да се реагира. Ви благодарам за јавувањето. Треба да се реагира, каква да. Септичка јама. Да, ви благодарам за јавувањето. Слободно јавете се во редакцијата и реагирајте на тоа. Овде секој си има своја функција кој што си ја врши под заедничка капа на телевизијата, но доколку сакате на нешто да реагирате, слободно може да го направите тоа на друга адреса. Дали се слушаме со некој друг? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Вие да се јавам од Наслово Драчево. Да.
До 90-та година бивша Југославија имаше околу 3000 полицајци, тоа го знам сигурно дека беше така. И немаше ни убиство, ни кражба неоткриена. Значи немаше. Ги открива 99% ги открива. А сега има 12000 полицајци. Што значи тоа? Тоа значи дека врвот на полицијата е нестручен и неписмен. Тоа е моето мислење. Фала, пријатно. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Само ве молам, значи ова не се однесува конкретно на следниот гледач, туку на сите гледачи, да се воздржат од употребата на вулгарности и навреди. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. А, господин Озмен, видите, тука дали била акцијата оправдана, пишува и правилна. За оправдана, во секој случај, дека била оправдана, значи треба да се реагира при секоја, како даде загрозување на јавниот ред и мир воопшто во држава или однадвор или однатре. Меѓутоа, дали била правилна, не знам да ви кажам. Треба да се прашаме. Дали имало тука нешто посебно, видете, во една прилика преседателот лично, в ствари неговите тамо советници, изјавија дека тоа било следено пред месец дена и повеќе. А господинот наш премиер, конгресот на ВМРО ДПМН е го направи баш по Куманово. Знае ли дека има терористи, знае ли дека се влезени, знае ли дека има таква група криминална и ги однесе сите делегати во Куманово? Дали вас не ви е нешто симптоматично и на целата македонска јавност? Дали нема нешто тука? И дали била правилна, правилна да ни загинет 8 дечиња, да загинет при една полициска акција, ако веќе знае ли дека се тука и мисле га нешто од контрола? Се избунае нешто. Дали едните или другите се избунае, ги избуни некој. Ги побуцнае, ги избуни, не требеше да заврши така, требеше само да не уплашит нас. Или да реча, ајде, сега ја нас реков, пошто сум од опозицијата, и реков нас, нешто им избега од контрола. А господјата таа што предмоку се јави сега не сакам. Сакам само да е скрена внимание едно, зашто не кажува ништо за господјата министер за внатрешни работи што не нарекува комуњари, ни еднаш наимене не рече. Наимене не рече, само комуњари. За тоа не кажува, кажува дека некоја гледатка рекла вама ровчишча. Така, добро, ви благодарам за јавувањето. Јас ве молам да не ја прошируваме темата на тоа кој што кажал за кого кажал, да не се однесуваме како жени пред порта застанати, туку да зборуваме за тема која што е токму денешното издание и се извинувам на сексистичкиот муабет за жени предпорта, туку како да сме предпорта и да портариме. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огне. Ве слушам. Поздрав до Куманово. Поздрав до Куманово, повелете. Е така, сега јас свака сакам да разјаснам. Пред мене гледачот убаво рече. Премиерот зошто го одржа конгресот на ВМРО ДПМН? Тоа е прво што се сомневат во Куманово. Да, по колку дена се појави? После 7-8 дена се појави Груевски, така ли беше? Во немаше никаде ни Ѓоле, ни... Ама баш ги брига за Куманово. Сите викат. Што е ова, вика? Зна едно да ви кажам, Огне. Грелота е ако полицијата се фали дека тоа било успешно, нека им надомести штета на албанците и на македонците. Јас мислам дека тоа најисправно ќе биде. А второ, кажувам дека, значи, карши судот, тука имаше касапници, не знам, во Куманово, од полицијата наму десно. Тука имаше во касапница, тука падало проектил, значи во центарот, немој молим те, а кај е Вука Раджич горе, диво население. Добро. Е, па немој да не прават будали, значи, тие, значи, ја донесе ВМРО ДПМН, самата војна ја донесе. Добро. Ние во Куманово живееме албанец и македонец. И тие албанци што јас се слушав на се за животот. Так. Кога рековте дека првите снимки од Куманово од ваша телевизија има.
Е, па Огне, јас ви честитам, ете, тоа професионално работење кај вас. Так. А другите телевизии па и не ги гледам. Ви благодарам за, да, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до Куманово. Во денешното сообщение на МВР се вели констатирано е дека акцијата е спроведена согласно детално изготвен план и анекси на планот, реализиран преку посебен штаб формиран за командување и координирање на акцијата на терен. Утврдено е дека на 9 мај околу 4 часот и 30 минути заминале на терен со задача да влезат и да ги обезбедат предходно лоцираните објекти. Околу 5 часот и 10 минути при приоѓање на објектите во Дива населба во Куманово имало непосреден напад дејствување кон полициските службеници со огнено оружје од различен калибар и минско експлозивни средства од повеќе правци со што бил загрозен животот на полициските службеници. Бидејќи биле исполнети сите услови за употреба на средства за присилба согласно законската регулатива, а со цел одбивање на директен и непосреден напад со огнено оружје и минско експлозивни средства врз полициските службеници, како и заради извлекување на ранети и загинати полициски службеници. По наредба на штабот било употребено огнено оружје како и посебни видови оружја, експлозивни средства и оклопни возила со кои располагаат единиците согласно формацијата, се вели во денешното сообщение од МВР. Во него се додава дека по извршеното прегрупирање и прифаќање на тимовите од полициски службеници кои дополнително пристигнале од другите две локации и од полициската база, започнало совладување на просторот и објектите во кои била стационирана криминално-терористичка група, која за цело време во континуитет дејствувала кон полициските сили. Од страна над припадниците на специјалните единици, етапно систематски биле совладувани позициите на криминално-терористичката група, се до нивно конечно неутрализирање на 10. мај 2015. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Уште еден поздрав од Куманово. Поздрав до Куманово, уште еднаш, повелете. Благодарам. Ако ова информација извеша што го дава МВР сега, која го прочитавте, е стварно добро смислена акција, жално што имаме такви стручњаци во полиција да смислуваат такви одлични акции. Да е оправдана, оправдана. Како нема да реагира полиција, за тоа е платена. Да го чува редот во државата и мирот. Да ги заштити граѓаните, да не бидат убивани од било кого кој ќе влезе во оваа нашата земја. Толку да се оправдуваат, стварно не можам да сватам, а внатре тоа вели многу е добро се направено. Неколку тие колку се горе што им избегал еден, ќе одговарат, ќе ги одбијат по 10% од плата, друг месец ќе ги дадат 30%. Тоа така оди во МВР. Знаете што контрола е само полтрон на министерството. Ти никогаш не... Јас одличен пример знам. Предмет имав, се жалев во контрола, одговорија глупо на судот. Тоа нивно глупо оправдување пада. Тоа не е само кај мене. А ние во Куманово и ден денеска. Еве денеска Огнен. По наша полиција е се со наоружување и со панцири и со штови. Ако знаеме незранично дека стотина биле во Куманово терористи, а останале само за 41 има информација, каде се другите? Так. Тука се некаде. И сега не знам како да ги најдат. Затоа и утре ден имаше многу кај стадионот, не знам дали го познавате Куманово таму, да, се живее албанско население. Значи се крити така. За блокадата која што беше еден период, да. Да. И денеска е така. Срамно е вакви извештаи да дава полиција и да се фали дека се добри, оправдани и позитивни. Добро. Со 8 загубени полицајци, со 30 и нешто повредени. А јас не сум специјалист за вакви работи, ама прост човек може да процени. 8 полицајца загинати. Так. Ви благодарам, нема да. Ви благодарам и јас за јавувањето, убав ден во Куманово. Исто така, при употребата на огненото оружје кон криминално-терористичката групација од страна на полициските службеници селективно е делувано кон истата со цел да се постигнат минимални жртви, а максимална цел, тоест одбивање на нападот од себе и неутрализирање на групацијата, се вели во сообщението. Добар ден. Дали се слушаме со некого, повелете? Добар ден. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете.
вака се политички извештај. Значи и он не е добар. Точно е дека има загинати 8 полицајци, специјалци, наши. Но акцијата беше професионално изведена. Професионално од гледна точка ниту еден цивил не е загинат. Значи од таа гледна точка. А другото, да, полициските службеници, тоа е тоа, таа професија е таква, како што е. Значи, жално што се што луѓето загинаа, но сепак цивилите беа заштитени. Инаку извештајот, пак ќе речам дека е во целост исправен, полициската акција потполно исправна, изведена со највисок степен. Значи, тоа е тоа. Сето друго, ако не чине, значи, не е добро. Јас не знам како може, сега слушам ги луѓето од Куманово се јавуваат, како било, што било тоа. Епа, нормално е. Нормално е да биде така како што беше, но, сепак, пак ќе речам, цивилите беа заштитени. Добро. Добро, благодарам. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Може би ќе се повторам со некој претходен гледач, меѓутоа мене не ми е јасно кој е тој што ја припремил акцијата техничко-тактичка, а не зел во предвид дека не треба да се влезе внатре, туку да се направи обрач, па да се исклучи струја, да се излече цивилното население и да се чека да излегуваат еден по еден, да се исконтактира, да видиме кои се барањата, кои се луѓето, шо барат и така натаму и така натаму. Зашто никој не ја зема во предвид тој што ја организирал акцијата, значи има полициска академија, има војна академија, луѓето учат командно, технички, тактички, борбени вештини, планира колку луѓе му треба, колку опрема и така натаму, секогаш најверојатно е опцијата да се обиколи просторот, да се излече цивилното население, да се исклучи струја, да се исклучи вода, да се почнат преговори. Никој не објаснува зашто не е направено така, туку се пуштени полицајците внатре, загинале 8 полицајци, 35 повредени и сега испаѓа работава операцијата успешна, пациентот мртов. Добро. Тоа би било се. Тоа е што треба да се објасни. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Тоа беше и последното јавување во текот на денешното издание. За крај само уште еден дел од полицискиот извештај. Вели, секторот извршили проверка и на околностите на бегство на еден од приведените припадници на криминално-терористичката група, при што било констатирано дека полициските службеници кои биле задолжени за чување и обезбедување на лицето лишено од слобода за кривично дело тероризам, во конкретниот случај постапиле непрофесионално и спротивно на полициската процедура во вакви случаи, оставајќи го лицето без необходен надзор, поради што истото ја искористило оваа состојба и избегало од лице место. Ви посакувам пријатен ден.